Вчера понудените партиски листи за идните советници за граѓаните се воглавно непознати. Практично, граѓаните во овој момент не знаат за кого ќе гласаат. Советници не, уште не знам. Не. Не ме интересира. Кој сакат нека биде? Не најам ако не ме интересира. И од тие немаш такова ништо. Услуга, не најам. Не, моментално. Не знам, но што ни тоа. Зошто? Епа тоа нас не интересираш, они нема ништо. Не знам, не ме интересира. Секако, да ги научат има време, но дали граѓаните воопшто ќе се потрудат да се информираат кои во наредните 4 години во нивно име ќе носи големи и важни одлуки? Ќе се интересират ли да ги научите? Не сам зависен, јок, од никој. Од никој не сам зависен и од не очекувам од никој. Не ме интересира тоа. Не ме интересира ни за еден. Па не ме интересира кој ќе биде. Овој однос на граѓаните на партиите им е добро познат, па тие спокојно и на овие избори подметнаа кукавички јајца. На нив, освен што заслужуваат, на листите има и киднапирани, односно присилно во политиката одведени идни советници, зетовци зад кои се кријат фрустирани баби и на нив слични. Ќе успеат ли гласачите да препознаат барем дел од сите овие игри, ќе каже денот на гласањето, зашто во политиката мали врати има, но тајни нема.